значи ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, издание во кое што денеска ќе имаме една поспецифична тема поврзана со професијата која што ние работиме, но за тоа ќе останите во секој случај заедно со нас во текот на ова петочно издание на емисијата. Одиме со сервисните информации на почетокот. Имаме за првиот дел на оваа емисија неколку прилози кои што ги спојуваме во денешното издание за вас, како информации што од сајмот за книга, што од модните викенди и останати прилози кои што, впрочем, прилогот што го имаме редовно во четврток за грижа на коса во соработка со докторка Телена Арсова, не го пуштивме вчера со оглед на тоа дека немаше никаде време, па затоа ќе го оставиме за денеска. Денеска е петок, 102-от ден во 2013-та година, до крајот на годината остануваат уште 263 дена. Денот трае 13 часа и 10 минути. Во Скопје сонцето изгреа во 6 часот, а ќе зајде во 19 часот и 10 минути. Месечината пак изгрева во 6 часот и 54 минута и заоѓа во 21 часот и 27 минути. Времето во Македонија ќе биде сончево и потопло со мала до умерена облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер од северозападен правец. Утринската температура се движи од 4 до 8, а дневната од 18 до 24 степени. Во Скопје слично време, со утринска температура до 5 и со дневна до 23 степени. Во сабота времето преку ден ќе биде сончево и топло со мала до умерена облачност, а веќе кон крајот на денот ќе има услови за локален дожд и грмеши. Сообраќајот на сите магистрални и регионални патни правци низ државата се одвива непречено по суви и чисти коловози. Патниот правец 503 Неготино Радовиш, односно Неготино Штип преку Лакавица, поради оштетување на мостот број 9 преку реката Варда, целосно е затворен за сите видови сообраќај, како и за пешаци. Поради тоа сообраќајот е пренасочен преку патниот правец Неготино Криволак Пепелиште и тоа само за лесни возила. На патниот правец А3П1 312, делница Велеска Дрифаково, како експресен пат се извршуваат активности на патот кои се поделени во две фази. На патниот правец Гостивар, крак Маврово, кај селото Церово, се врши реконструкција на мостот и сообраќајот се одвива регулирано со семафори за наизменично пропуштање на возилата и по една коловозна лента. На патниот правец пак Демиркапија Удово, кај тунелите на Демиркапија, се изведуваат градежни работи на патот, затоа има поставено светлосна сообраќајна сигнализација, односно семафори кои го регулираат сообраќајот. Можни се повремени кратки застои во одвивањето на сообраќајот на тој дел од патот. Автомотосојузот на Македонија препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Посебно внимание е потребно на делниците кои минуваат низ клисурите и засеците, особено на патните правци Катланово-Велес, Маврово-Дебар-Струга, Демиркапија-Удово, Кочани-Делчево и Берово-Виница, каде е можна почеста појава на одрони. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен. На граничните премини пак нема подолготрени задржувања за влез и за излез од државата. Тоа се сервисните информации за утринава. Она што следува во продолжение е времепловот на колешката Галена Николовска да погледнеме кои личности и настани го одбележале денешниот датум низ историјата, датумот 12 април. На денешен ден во 2012-та година во атарот на Скопското село Смилковци во грозоморен чин се убиени момчињата Филип Славковски, Александар Накевски, Цветан Чоацевски и Кире Тричковски на возраст од околу 20 години, сите од населбата Радишани и 45-годишниот Борче Стевковски од Црешево. Масакрот беше извршен ноќта пред Велики петок во пресрет на големиот празник Великден. Осомничините за ова петкратно убиство се фатени во Косово и се чека нивна екстрадиција. Оваа трагедија останува запаметена како една од најголемите во Македонија. Во 1945 година, на 63 годишна возраст, почина американскиот председател Франклин Делано Рузвелт. Во сродство со предходниот председател Теодор Рузвелт, на чие барање влегол во политика, Франклин Рузвелт успеал 4 пати да го добие мандатот. Она, пошто остави голема трага во американската историја, е неговата идеја за надминување на економската криза со така наречениот New Deal, како и успешно водење на Втората светска војна. Во 1606 година првпат се појави знамето Union Jack, кое требаше да символизира спојување на англиското знаме црвен крст на бела заднина и знамето на Шкотите син Андрин крст. Инаку името Джек доаѓа од Јакубус или поточно представува скратена варијанта на кралот Џорџ.
Во 1975 година почина Шугар Рей Робинсон, поранешен боксер во средно-тешка категорија. Тој имаше 202 професионални меча. Славата ја стекна кон крајот на 50-тите години, а од професијата се повлече по собствена одлука. Тоа беше Времепловот, отидовме со оние најсервисни информации кои што ги имаме секое утро, а во продолжение она што ќе ви го представиме е мало делче од сајмот на книгата и сајмот на образование и наука кои што се случуваат овој период. Впрочем, на сајмот на книгата имавме можност да направиме интервју кратко со светски познат писател за деца од Шведска, тоа е писателот Улф Старк, па да видиме како протече интервјуто, од каде е неговата инспирација, се она што ни го пренесе тој од сајмот на книгата, за кое што интервју им благодариме на Шведската амбасада за посредништвото. Детската книга остава многу повеќе простор за фантазија и секогаш кога ја читаме, не тера да се смееме на глас, тврди еден од најпознатите шведски писатели, Улф Старк, кој овие денови е во посета на Македонија, гостин на сајмот на книгата. За текот на годините, дали е полесно или може би е малку потешко да пишуваме за толку голем генерацијски ја станува збор? Ја чу фактиш да ти леттаре. Не, мислам дека е полесно. Ман вејат унифер ју ман ска јора. Отплика знаете што треба да направите, како да го направите? Ја ја ликсм инген брист по идеја. Не ми недостасуваат идеи. Ја тру веќе мекја ат. Det är inifrån, det är från min egen barndom som jag hämtar väldigt mycket. Idéet är då är jag att odvnatre od mene samiot. På vilket idé jag crpam od mojt och detstvo. Sen kan det ju handla om en groda, men det är ändå jag. Se razbira på neko špišuvam i za po nekoja žaba, ama žabata som jas. Улф Старк има добиено многубројни домашни и меѓународни награди и зад себе има над 50 книги за деца, кои се преведени на повеќе од 30 јазици. Старк има напишано и голем број сценарија за детски долгометражни филмови. Во нашата домашна библиотека има неколку книги напишани од Улф Старк. Јас мислам дека тоа е фантастичен детски писател. Со цел ширење на шведската култура во земјава, од амбасадата велат дека не случајно избран токму Старк да зборува за богатото творештво на шведските писатели, како Астрид Лингрин, Селма Лагерлев и Елза Бесков. Како дојдовме на таа идеја? Па се подразбираше. Најнормално е дека мораме да размислуваме и на децата. Освен тоа, во Шведска е позната по добра детска литература. И исто така и литература за возрастни, како например трилерите, кои се доста присутни и овдека. Присутните дечиња имаа можност да се дружат и со актерката Арна Шијак, која неуморно им читаше приказни и ги внесе во еден посебен шарен свет. Така ги слушнавте изјавите на писателот Улф Старк, како и на шведскиот амбасадор на кралството, така, амбасадорот на кралството Шведска во Република Македонија, тоа се тие титули кои што мора да се кажат како што е правилно. Она што во продолжение ни следува е прилогот заборавен од вчера, односно не е заборавен, туку го префрливме за денеска со оглед на тоа дека немаше време, а верувам дека со нетрпение го очекувавте затоа што во последните три прилози кои што ги правиме како серија за грижа на косата дефинитивно се појави многу интерес и многу мина ни кажа дека конечно почнале да се грижат и да си ја набљудуваат косата колку од толку. Ајде да погледнеме за што станува збор во оваа седмица кај косата и потоа ќе се вратиме во студиото да најавиме уште еден прилог и да почнеме со гостувањето. Ние жените најчесто сакаме да смениме бојата на косата, но некогаш тоа нели не го правиме чисто ради промена на бојата, туку едноставно некогаш имаме навистина потреба со оглед на тоа како ни побелува косата постојано и побелуваат нели влакната. Од што впрочем зависи тоа и може ли да го спречиме некако? Да. Нашата коса има свој природен пигмент кој што е произведен од клетки наречени меланоцити, кои што се позиционирани во кожата околу самото влакно. Сите не имаме различна боја на косата и интересно е да се знае дека постојат два пигмента кои што ги има влакното и тоа се еумеланин и феомеланин и различна комбинација од нив дава боја на косата од руса како вашата па до црна боја на косата. За жал во одредени периоди од
ситуирам од животот, особено после 25-30 години, почнува еден процес на губење на пигментот од влакното. Со постепеното губење косата посилува, ако комплетно ќе се изгуби пигментот, тогаш веќе влакното е целосно бело. Околу причините за побелување на косата може и малку повеќе да ви објасни мојата колешка доктор Олга. Научниците сугерираат дека значи фоликулите, самото влакно имаат меланогенски биолошки часовник и тој часовник значи постепено ја сугерира пигментацијата на косата. Поради генетски причини, исто така и поради годините, самите меланоцити ја губат својата функција на давање на меланин, пигментот на самата, на самото влакно и поради тоа постепено се губи пигментот. Од други причини кои што може да доведат до губење на пигментацијата, односно побелување на косата, се поделени на внатрешни и надворешни фактори. Од внатрешните фактори тоа се значи самите години, значи постепено со годините се губи пигментот на косата, исто така и одредена генетика сугерира доведува до тоа да некои луѓе побрзо или постепено ја губат пигментацијата на косата и исто така и распоредот на самите влакна по телото, бидејќи нееднакво тие ја губат пигментацијата. Од надворешните фактори, значи самите климатски услови, начинот на живот, стресот, изложеност на некои хемикалии може да доведат до губење на пигментацијата кај одредени особи, значи на самата коса. За жал, овој процес не може да се спречи и поради тоа на некој начин се наоѓаат решенија кои што се естетски и кои што ќе доведат што поприродно да се пигментира косата. А тоа се производи со кои што со едно нанесување или постепено може да го добиете природниот пигмент на вашата коса и тоа ќе изгледа многу природно и многу дискретно. Еде тоа се информациите за оваа седмица за косата. Остануваат уште 4 седмици каде што ќе ви доприкажеме одредени проблеми кои што се јавуваат со косата и како тие истите да ги решите. Оно што останува во продолжение пред да одиме со рекламите и гостувањето е уште кратка информација, односно кратко информирање околу тоа што се случуваше на последната модна ревија, практично во средата, на модните ревии на Александра Митковска со брендот Вибрациони, како и на Росица Мршич. Да видиме што се случуваше тогаш преку извештајот на колешката Гарана Николовска и одиме потоа со рекламите и се враќаме во студиото за денешната тема. Настрана од целата нежност и романтичност која ја проследивме досега, на 10-тата вечер од овогодинашниот моден викенд, имавме можност да почувствуваме женственост, но со една сосема поразлична димензија наречена Power Flower. Инспирирана од 50-тите години на минатиот век и поп-арт културата, дизајнерката Александра Митковска понуди нови кројни решенија во црна, сива, сина, беж, зелена и жолта боја. Материјалите беа од свила, но и од волна, со оглед на тоа што беше презентирана колекција Есен-зима 2013-2014 година. Оно што придонесе за дополнителна уникатност во колекцијата беа чевлите и шлемовите, а убедливо највпечатлив моден додаток беа хартиените кеси со ироничен политички контекст во стилот на Енди Ворхол. По брендот Вибрациони следуваше малку шарм, класика и многу урбаност. Инспирирана од филмот Метрополис на Фриц Ланг, дизајнерката Росица Мршик ја презентираше својата колекција пролет-лето 2013 година. Ова колекција некако ми се надуврза на тоа што претходно го работа. Меѓутоа, ако имав метнати оној многу женствен мек момент преку самата рузава боја која што беше доста присутна во колекцијата, мислам дека тоа е една новина која што за мене може да сега не била карактеристична, а некако па и успеав да ја вметнам во колекцијата. Материјалите природни, меки и пријатни за носење, што го потврдува мотото дека парчињата кои се создаваат не треба да имаат само убава слика. Тие треба да бидат носливи и удобно легнати на индивидуата што ќе избере да ги носи. Така, ни заврши првиот дел на 24 за животот и сега одиме со вториот дел, каде што веќе темата долу ке може да си ја испише режијата, така изрази се преку медиумите или можеш да придонесеш.
Она што ви спомнав и на почетокот, дека станува збор за темат која што е поврзана дел со професијата која што ние работиме по медиумите, но во секој случај ќе зборуваме за еден конкурс кој што го организира Високата школа за новинарство и односи со јавноста и токму по тој повод во нашето студио раководителот на наставната програма од таму господинот Дејан Андонов, кому посакувам добре дојде. Добро утро до гледачите на 24 Вести. И за прв пат се дружиме кај нас во студио. Верувам дека ќе се дружиме и понатаму, ќе оствариме некоја соработка која што сигурно ќе ни се најде нама најмногу на гледачите и вам се разбира. Кажете ми, конкурсот кој што е насловен како изрази се преку медиумите, практично конкурс за најдобар средношколски медиумски производ. Да го подобјасниме малку повеќе и после ќе зборуваме за деталите кои се може да се пријави, кој зошто и како. Во секој случај, зашто станува збор конкретно? На кој начин би можеле имате дадено предност да се изразат тие средношколци преку свој производ? Значи, многу нели накусо да објасниме зашто станува збор. Mm-hmm. Значи, тоа е проект на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста, кој што го реализира веќе пета година. Значи, се нарекува изрази се преку медиумите. Добро. И се реализира како конкурс за најдобар средношколски медиумски производ, mm-hmm. на кој што средношколци од цела Македонија учествуваат со медиумски производи на тема која што е актуелна за од јавниот живот и која што ги засега младите луѓе, и на тој конкурс се доделуваат нели наградени за учесниците матуранти стипендии од етаблирани медиуми и компании, а доека пак за училиштата и останатите учесници средношколци има награден фонд од лаптоп камера и фотоапарат. Така. Значи практично веќе сте имате се подготвено петта година. Кажете ми што ви кажува искуството од претходните 4? Конкурсот е веќе етаблиран и препознатлив меѓу средношколците, така? Како и за секој бренд што треба подолг период нели да се да стане препознатлив. Да се прбите, значи веќе петта година правим презентации во училиштата, презентациите завршија оваа недела и беше презентиран во околу 40 на гимназии, најчесто гимназиите ги посетуваме во 32 града во Македонија. Така што има интерес. Имате и многу работа, 32 града, значи. Со оглед на тоа дека да, сакаме да уфатиме поширока публика. Со оглед на тоа дека е примамлив со наградите за преце за матурантите, секоја година имаме се поголем интерес. Така. По однос на интересот, што е тоа што треба да го прикажат средношколците практично со учеството на конкурсот? Која е идејата на пример на конкурсот? Што сакате да извлечете од нив? Значи, како што споменам, секоја година има различна тема, гледаме да е актуелна во моментот. Оваа година се решивме за младинскиот активизам и затоа темата гласи можеш да придонесеш, активирај се и помогни во заедницата. Средношколците треба да испратат медиумски производ, поточно видео, фотоприказна или есеј, кои што ќе прикажат примери или пак ќе дадат идеја како младите луѓе, поточно средношколците, можат преку различни активности во и надвор од училиштето да се вклучат, да бидат активни во локалната заедница и на тој начин да помогнат, да придонесат, односно како може да им помогнат на ранливите групи во општеството, за заштитата на животната средина, промовирањето на културното наследство, почитувањето на културните различности меѓу младите луѓе. Потоа различни активности во кои што младите луѓе, средношколците се вклучени во бизнис заедницата. Значи било какви проекти, начини, активности кај што младите луѓе биле вклучени и на тој начин помогнале во локалната заедница. Практично да се поттекне граѓански активизам од нивна страна со тоа што со учеството на конкурсот и би се пријавиле и притоа би станале граѓански активни. Значи целите на овој проект се покрај тоа што ги поттикнат креативните творечките способности, вештини, таленти кај младите луѓе, да ги заинтегрираат за медиумите, за комуникациите како професии, како области во кои што може да бидат активни. Исто така е да станат активни граѓани, односно на некој начин да може да ги изразат своите гледишта за теми кои што ги засегаат. Например, предходната година беше темата училишта без насилство, тогаш беше актуелна таа тема. Беше. Предходно биде различен, кога имавме донесувањето на законот против дискриминацијата. Така. Значи, секој се трудиме да биде некоја тема што е во моментот актуелна. И со тоа сакаме да покажеме дека младите луѓе имаат своји критички размислувања, ставови по актуелните теми и на овој начин им возможуваме да ги изразат. Нели тоа бараме да се преку медиумски производи, бидејќи
ние сме институција која што работи во областта на медиумите и комуникациите. Да, познати сте по тоа дека ги подтекнувате студентите на граѓански активизам во смисла на тоа да се бават со граѓански проблеми и при тоа теренски доста да го одработат тоа како што треба. Но она што ме интересира е, постои ли разлика, да речеме, во од вие сте колку години веќе во високата школа? 6 години. 6 години. Постои ли разлика, да речеме, од генерација? Се сменуваат ли генерациите практично? Новите што доаѓаат се поотворени веројатно во умот или се позатворени за одредени теми? Значи, новите генерации што доаѓаат, повеќе ги познават новите медиумски технологии. Значи, медиумската писменост, иако и се уште има се работи на неа во средното и основното образование, сепак е поголема, бидејќи поблиски им се новите медиуми. Веројатно, бидејќи се родени со нив. Да, и постојано се обкружени, нели, во секој денвието. Меѓутоа, тоа што постојано ги учиме ние на факултетот е да ги почитуваат базичните, значи вратење кон основата, базичните професионални етички стандарди во професиите, а медиумските технологии постојано ќе се менуваат, тие постојано ќе треба да учат нешто ново за да, нели, полесно пристапат до публиката, односно до граѓаните. Тоа што на ни е битно е да станат вистински медиумски професионалци. Така. Ајде да видиме што препорачуваат за изрази се преку медиумите, едно видео кое што ни го донесовте од средношколци и дел од ваши студенти кои што веќе се таму, да го погледнеме видеото и ќе се вратиме во студиото. Сакаш да станеш стипендист и да студираш новинарство и односи со јавноста? Или сакаш да добиеш лаптоп, камера и фотоапарат? Конкурс изрази се преку медиумите на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста. Свесни сме дека денес живееме во едно современо општество во кое медиумската писменост постепено го доживува својот зенит, овозможувајќи им на учениците меѓу себе да комуницираат, стекнуваат способности и аналитички да ги восприемаат информациите. Сметам дека медиумите преку овие конкурси им предоресуваат на средношколците слободно изразување во вид на фотографија, текст и видео, со ова тие ги покажуваат своите знаења, вештини, способности, идеи, мислења. На тој начин, учениците го искажуваат своето размислување, креативно мислење, креативниот начин на пишување и не само тоа, туку го искажуваат и својот критички став во врска со проблемите кои ги окупираат. Ја возможува нас учениците како индивиди, нас учениците како млади личности да го презентираме она која што ние го правиме надвор училиште и во училиштето и секако она со која што можеме да се пофалиме, можеме да го презентираме преку токму преку овие конкурси. Јас сум Ѓорѓе Камов, стипендист на АФО телевизија. Стипендијата ја добив на конкурсот изрази се преку медиумите. Тоа ми овозможува да одам на пракса додека студирам, но и да го продолжам мојот професионален ангажман по завршувањето на студиите. Јас сум Ивана, стипендист на Клуб FM Радио. Јас сум Вања, стипендистка на канал 77. Секој ден носи нова приказна. Слушнете ја и замислете ја со помош на радиската магија. Приказните од животот научивме професионално да ви ги раскажуваме преку студиската програма и преку стажирањето токму во овие радија. Ваква младинска иницијатива од огромна важност, бидејќи освен тоа што тие придонесуваат за доброто на општеството, се помагаат и самите себе, се со тоа што добиваат бенефици од ова, како например што им се развива нивната граѓанска свест, одговорноста, како и добиваат вештини кои што можат да ги користат понатаму во образованието или во било која кариера да одберат. Сето тоа придонесува за нивниот личен развој и му овозможува полесно да се определат што понатаму во животот. Се со единствена цел да изградат својата личност. Така е, се со единствена цел да се изгради собствената личност преку професија за која што многумина на оние кои што се запишале, тоа го правевме муабети пред да почнеме со интервјуто, на оние кои што се запишале, многумина им велат, ех, сте ја избрашме погрешната професија. Дали тоа истото им го велите? Не, никако. Так. Значи, воопшто не е погрешна професијата во областа на медиумите и комуникациите. Напротив, на пазарот се уште има доволно потреба. Сега пред малку зборевме за новите медиумски технологии кои што јас мислам дека сега веќе со новите медиуми има и премногу потреба, бидејќи има милиони. Развојот на онлайн медиумите, а и потребата од преструктурирање на традиционалните медиуми во Македонија, весниците, радијата и телевизиите, секако дека им се потребни нови професионално едуцирани кадри кои што ќе знаат да се снајдат во новите услови на работа. И не само да се снајдат како работници во медиумите, туку и како менеджери, управувачи, бидејќи Високата школа, освен тоа што ги учи, значи, студентите за новинарство, ги учи на
ги учи во област на медиумите од аспектот на менеджментот, на легалната, на легалните аспекти, така што со тоа добивате еден комплетен заокружен облик на, на студии, кои што ги способуваат за работа во, во реални услови. Па реално денешното време и побарува да сте и менеджер, и новинар, и да знаете точно каде што и како да се обратите, бидејќи менеджментот е дефинитивно нешто што новото време ни го донесе. Особено со социјалните медиуми, доколку ги користите заедно со традиционалните, имате многу работа. Да. Кажете ми, конкурсот од кога трае до кога трае, значи може да се пријават кои матери, старосна граница од прилика одредена или? Овој конкурс изради се преку медиумите наменет за средношколците, значи добра, од 15 до 18 така години, може сите да учествуваат. Со тоа што може да се пријават со есеј кој што треба да е нивен оригинален добра текст, да го изрази нивниот став, критичко размислување, со фотоприказна, таа треба да се одржат 6 до 8 фотографии кои што се последователни и раскажуваат некакво дејство и треба да има објаснување на секоја фотографија и со едно минутно видео кое што треба да се внимава на ако се користи музика таа да, да се заштитени авторските права и на кој да YouTube ни со другите социјални мрежи нема да го добра да го дозволат и со сите овие производи треба прикажат нешто конкретно што се реализирало активност во нивниот град, место на живење или пак да дадат идеја да со која што ќе поттикнат некаква активност. Конкурсот трае до 21 април, добра, значи уште некои две недели, но секогаш им го велиме тоа на школците, ако имате добра идеја, значи слободно можат нели да ни пишат и да дека треба подолго време да ја реализираат, да, веројатно. Тука секогаш имаме флексибилност и со цел да добиеме нели подобри поконкурентни медиумски производи. Некои сите информации овие технички ги има на веб страницата на високата школа vs.edu.mk. А на medium.edu.mk? Тоа е уште, да, уште еден средношколски портал кој што го е проект на високата школа и таму исто така може да ги најдете и тој е препознатлив исто меѓу средношколците medium.edu.mk. Так. Кажете ми, треба и сите да имаат и есеј и фотоприказна и видеоматериал? Не, треба со еден од овие три или пак можат и со повеќе, така им се зголемуваат можностите. Практично некој ако се така со трите, некој со две или со едно, важно едно од тие мора да исполнува. Така и секогаш им потенцираме дека нас не бараме ние професионални медиумски производи, така, бидејќи нели професионално снимени и измонтирани, бидејќи за станат професионалци нели треба добро да се завршат, да се запишат на факултети да, да дипломираат. Бараме аматерски медиумски производи, изработени од средношколци. Да се. Повеќе не интересира пораката, идејата што и таа ќе се вреднува повеќе што ќе испратат, отколку техничката продукција. Значи може да снимаат со мобилен телефон со добра резолуција, со фотоапарат, со обичен фотоапарат да ги прават фотоприказните, не мора да имаат професионален. Так. Но меѓутоа се разбира колку тоа е подобро технички реализирано, толку се поголеми можностите за наградите. Да, но во секој случај не е пресудно, туку е пресудна пораката. Токму така, да. Так. По однос на есејот, ја ги прочитам овие што се, значи, сервисните информации, со оглед на тоа да не ги паметиме. Треба да представи оригинален текст, добро, во кој ќе се препознае ставот и критичкото размислување на авторот, начинот на кој ја разработува темата и стилот на изразување. Есејот треба да има наслов, да е долг од 30 до 40 реда и да е напишан со фонд Times New Roman, 12-ка со македонска поддршка. Текстот може да се напише на кој било од јазиците и писмата што се употребуваат во Република Македонија. По однос на фотоприказната ви кажа, веќе треба да се одржи од 6 до 8 фотографии кои ќе бидат објаснети со легенда, односно кус текст, што ќе го објасни незиното значење и тоа што сакате да прикажете преку неа. Текстот под фотографиите може да биде на кој било од јазиците и писмата што се употребуваат во Македонија и по однос на видеото треба да се објасни со текст од еден параграф, што ќе го објасни неговото значење и тоа што сака да прикажете и треба да трае една минута. Верувајте, може би вам би се чини една минута дека е малку, но многу од овие прилози кои што ги гледате еве конкретни во нашата емисија не траат повеќе од 2 и пол минути. Е па сега видете колку работи сте слушнали, а сте мислеле дека траат многу подолго. Да, тоа е интересен феномен каде што луѓето имаат представа дека еден тон материјали сте снимале и потоа ги прикажувате во минута и 40 секунди ви велат зошто. Затоа што токму тоа и сакате веројатно да го излечете и од овие кои што ќе учествуваат на конкурсот во таа една минута да ви прикажат она што сакаат. Умешноста е во една минута се да се објасни, во половина час сите можат се да кажат. Значи тука е умешноста, а таа сконцентрирана порака и активност што се случила да не прикажат точно во една минута, да не се расплинува многу дејството, да биде значи нешто кусо, интензивно, динамично, младешки направено, осмислено. Така, затоа што веќе гледачите немаат трпение да гледаат повеќе од
минута и 40 секунди до две онака прилози кои што едноставно многу им траат. Веќе немаме доволно внимание за сето тоа. Споменавте дека ќе има награди после конкурсот, откако ќе се одлучат најдобрите. Наградите ќе ги кажувате вие или да ги прочитам јас? Па добро, се доделуваат 10 целосни стипендии, 5 за студирање на насоката новинарство и 5 за студирање на насоката корпоративни комуникации и односи со јавноста. Се студира на високата школа, бидејќи таа е носител на проектот, и за останатите училиштата кои ќе учествуваат, бидејќи може да учествуваат и како училиште или пак како група средношколци, тогаш наградата оди кај иницијаторот на групата, има лаптоп, камера и фотоапарат. Така. До 21 април на имейл адресата prijava@vs.edu.mk. Да. Добро. Тоа се тие информации кои што ви се потребни по однос на самиот конкурс. И може за сега да се префрлиме на темата околу можеш да придонесеш, например, многу повеќе да објасниме зошто баш темата ја избравте за локалниот активизам. Значи, поврзаноста имате некаде, бидејќи во европските програмите на Европската Унија се вметнати исто младите и нивниот граѓански активизам. Да. Оттаму ли ја исцрпивте идејата? Тргнавме од стратегијата за млади на Европската Унија, поточно Европската комисија, која што важи до 2018 година. И таму се утврдени неколку генерални области во кои што треба да се преземаат различни проекти за потекнување на активизмот кај младите луѓе. Меѓу тие области се волонтерството, предприемништвото, развивањето на креативни вештини и техники кај младите луѓе, нивното вклучување во заедницата, помош на ранливите групи меѓу младите луѓе. И токму овој проект ги опфаќа сите овие наведени цели. Значи, преку него можат тие да се изрезат и критички, и креативно, да ги покажат нивните таленти, нивните вештини за пишување, за медиумска продукција, за креативно изразување. Потоа исто така преку оваа тема конкретно го кажуваат нивниот став во поглед на нивниот активизам во заедницата. Една од темите на која што може да работат е помош на ранливите групи, значи еден од приоритетите исто што е со Европската Унија. Потоа волонтерството, на овој начин и волонтират на... Самите тие волонтират, а зборуваат можеби и за волонтерството. Токму така. Потоа нивното вклучување во бизнис заедницата, а и самиот проект представува, ги потикнува нивниот нагон за предприемништво. Бидејќи со овој проект се возможува кариерен развој на учесниците матуранти преку доделувањето на нели стипендиите, значи им се возможува да студираат и да се професионално се развиваат во определена област, на определен факултет, а и покрај тоа што тие добиваат целосни стипендии за студирање во текот на трите години, со самото запишување подпишуваат договори со оние што ги стипендира дека една година по дипломирањето ќе имаат професионален ангажман во тој медиум или компанија што ги стипендира. И тоа е директно поврзано со предприемништвото во и кариерниот развој на средношколците. И голем дел од овие приоритети се приоритети на Министерството за образование во нивната програма. Да, бидејќи во согласност со сами вие работите на проектот. Токму затоа и тие веќе не подржуваат втора година поред. Пред некој време јавно се обзнани или поддршката со Министерот за образование и наука Панче Кралев на пресконференција. Бидејќи нивниот меѓу приоритетите на Министерството е и кариерниот развој, потекнувањето, со поврзувањето на образованието со индустријата. Овој проект е еден од тие проекти. Така. Кажете ми, има ли досега пријавени? Да, пристигнуваат пријави, точно број не можам да го кажам. Не ме ли интересира точниот број? Не сме го ни избројале, бидејќи се уште трае, пристигнуваат пријави, стигнуваат различни прашања, што како треба да се направи, да се доправи, како да се испрати. Што имаат најчесто прашања практично? Затоа и ве прашав дали веќе ви пристигнуваат. Повеќе се од технички аспект. Од техничкиот аспект многу прашуваат. Она што го зборувавме дека да важен е, но не е сепак пресуден. Ајде да видиме, имаме уште едно видео во соработка со што ни го донесовте по однос на тоа што зборуваат колегите на прашањето што одговараат зошто новинарство. Новинарството е богата професија која што нуди многу можности да се биде активен чинител во секојдневието на луѓето, во моето и на сите граѓани на оваа држава. Нуди креативни интелектуални можности, нуди можност за нели секојдневен различен пристап кон вашата работа. Не ви овозможува нели да седите од 7 до 3 на шалтер во некоја банка, но во секој случај
вашиот живот станува покреативен, позанимлив и поинтересен. Од што се плаши еден премиер или еден председател или било кој политичар? Од новинарите? Кога спроти него стои новинар за кој што не знае какво прашање му има подготвено, политичарот е уплашен, затоа што не знае каква афера ќе му извади или некаква злоупотреба, некаков таен политички договор. Тоа е тоа што ги плаши политичарите и тоа е новинарството, тоа е убавината и моќта на новинарството. Бевме принудени 80% од луѓето кои што работат во нашата екипа да ги земеме од други медиуми, например, од кои што работеле или од радио или немале никакво искуство телевизиско, па да ги обочуваме ние во телевизијата. Не знаат како да ракуваат со камера, не знаат што е монтажа, не знаат како да застанат пред камерата. Тоа се работи кои мора да ги научат или да имаат предзнаење за да им биде полесно кога ќе се соочат со вистинското репортерство. Па јас мислам дека времето на дилетантизмот и на импровизациите во новинарството треба да заврши. Па да се надеваме по она што го кажа колегата Зоран Бојаровски дека да, дека и ќе завршат, но затоа и практично треба да се даваат нови кадри, да се спремат, да се подготвуваат тие нови кадри и во тие нови кадри да се вложува и да се внесе оној дух на нерасипано новинарство кое што може би го има доста кај нас. Имаме значи отворен телефон доколку сакате да се јавите слободно 02-60-91-924 или 02-60-91-925. Телефонски броји на кои може да не контактирате или пак на нашата електронска адреса дополнително ако сакате некои информации. Тоа е 24 за животот мајмунче или ет 24vesti.mk на кои може да не комуницирате во секој случај. Двете линии се отворени. Дејан, единствено што би можеле, бидејќи испоразговаравме околу делот со конкурсот, делот со темата од каде ви е практично сето тоа, може ли уште да поразговараме околу Високата школа за новинарство? Она да ве прашам, значи, колку досега имате студенти пуштено како професионални новинари? И не мора точната бројка, но од прилика. Сигурно имате идеја. Да, ние првата генерација на студенти дипломираше, значи сега наскоро бидејќи факултетот, значи сега ќе се запишува шеста генерација на студенти и така што овој месец ќе ги промовираме првите дипломци. Мислам тие завршија прошлата година, меѓутоа нели правиме посебен настан. Но сигурно веќе работат некаде. Да, да. Значи тоа што им го објаснувам на средношколците и кога ги поттикнувам да се пријават на овој конкурс, посебно на матурантите, најпрво им го објаснувам професиите, затоа и ги пуштам и овие. Многу ме интересира што им кажуваш на средношколците кога ќе почнеш да им објаснуваш. За професиите? Па особено за тоа, да. Па добро, дека тоа се професии кои што се уште на пазарот има потреба од такви кадри. Им кажувам дека нели новинарството како професија е професија која што секогаш се бара од нив да бидат во центарот на случувањата, први да ги добиваат информациите, да утврдуваат нивната вредност, веродостојност, да ги пласираат до граѓаните и на тој начин да го креираат јавното мислење. Во Македонија реално според бројките на Советот за радиодифузија постојат околу 130 медиуми, бидејќи нели ова се однесува на популација од повеќе градови, вклучувајќи на локалните медиуми. Да, мене ми беше и фрапантна и бројката на телевизии кои што постојат во Македонија општо доколку ги земеме со се локалните. Меѓутоа тука не се регистрирани големи број на веб портали, потоа независни продукции, така што на пазарот што реално секогаш има потреба од 6000 ми се чини. 6000 мислам дека се верува дека се за порталите од прилика. Така што пазарот има реално потреба од вакви кадри. Не се само неколкуте нели телевизии што се највлијателни нормални вестници кои што се најпознати, туку во оваа област може да се работи нели во многу други компании и фирми. Дојка пак за она другата насока за која што нудиме едукација, корпоративните комуникации односи со јавност, реално се помалку запознаени, бидејќи тоа е прилично нова професија во Македонија. Таму немате се уште дипломци, веројатно? Не имаме, секако дека имаме, так. Да. Тоа е професија, професионалците за односи со јавност, луѓето кои што го креираат имиџот и брендот на една компанија или институција, односно колку подобро се промовира или пласира определен производ или услуга или самата компанија колку подобро комуницира со граѓаните, толку полесно и ќе остварува профит, односно ќе се продава тие производи и услуги, тоа подобро ќе го гради брендот на таа компанија. Така што овие луѓе се на менеджерски позиции во компаниите и во институциите
И со оглед на тоа дека е релативно нова професија кај нас, а Високата школа се уште е единствена високообразовна институција која што на додипломско ниво нуди ваков тип на образование за односи со јавност, секогаш има потреба исто така од овие кадри. И тоа им го објаснувам на студентите, најпрво за професиите, за потребата на пазарот, за бидејќи секој се запишува на факултет и за да гледа некоја своја иднина и просперитет во својот живот. А потоа и за сите оние предности што те ги добијат преку студиите, значи како да стигнат до таа работа. Значи тоа што Високата школа се одвојува од другите високообразовни институции на пазарот е што ние помагаме во професионалниот ангажман на студентите, не велиме во работниот, туку уште во текот на студиите да можат да најдат некаков ангажман. И тоа се должи на нашата одлична поврзаност со индустријата, со медиумите, агенциите за односи со јавност, различни компании и институции. Значи постои посебен кариерен центар кој што се нарекува кариера при факултетот, кој што го следи професионалниот развој на студентот во текот на студиите и му овозможува да најде некаков професионален ангажман. Самата наставна програма, студиските програми се така креирани што овозможуваат многу пракса, работа на терен, работа на проекти, на истражувања. Ги испратиме стажираат во компании во медиуми и тоа ги способува во текот на трите години студии да се способат за работа во реални услови, односно ако дојат да речеме 24 вести на пракса, така, да можат веднаш да направат добар телевизиски прилог, добра приказна или пак ако судиме да се снуваме со... да се објаснуваме сега што е текст, зошто е текстот, така, од каде е текстот и како се снима, како се застанува пред камера, како се монтира. Практично се посветувате или... и на стоењето пред камера, на однесувањето пред камера, на монтажата. Ги сите аспекти и содржинските и технички и законските. Штом спомна стојање пред камера, одма се исправив. Тоа автоматски ви доаѓа. Дојка пак оние што студирале односи со јавност, веднаш може да се вклучат во креирање на некаква стратегија, кампања, нели за некој клиент. Така што самата настава во текот на трите години ги запознава со луѓето што работат во фелата, значи остваруваат контакти со нив. И тоа е тајната, значи како да тоа е формулата подоцна како да полесно потоа да најдат ангажман, значи остваруваат контакти, се способуваат да работат во реални услови, а такви кадри, нели чувме, или се потребни и во медиумите, да, и во на друга страна на компаниите, на агенциите за маркетинг и за односи со јавност. Ги спомнавме неколку пати, за крај само ќе ве прашам околу тоа. Кажете ми, дали им предочувате колку се важни социјалните медиуми денеска? Новите социјални медиуми, дали посебно ги работите нив како, да, како нова појава? На насоката новинарство има посебен предмет онлайн новинарство, така што го учат и по-темелно. Бидејќи многу мина од помладите, да речам колеги, не се сваќаат сериозно себе си доколку работат на портал. Интернет портал. Воопшто тоа е многу дури посериозен на медиум од традиционалните медиуми. Бидејќи треба да ги искористите се да ставите на тој портал. Токму така. И е многу подостапен, повозможува поголема интерактивност, партиципативност на публиката, така што им нуди поголеми можности од традиционалните медиуми, а и развојот, нели се како оди на социјалните, на онлайн новинарството. Дојка пак исто е толку битно и за професионалците за односи со јавност да ги користат социјалните медиуми, нели од нивната значи, страна во пренесувањето на овозможувањето по голема транспарентност и отвореност на институциите и на компаниите. Тоа што сакам исто да го кажам за во текот на студиите, студентите имаат можност да поминат еден семестар надвор од државата, значи во странство, универзитети во Европа и во Америка, и при тоа да добијат и стипендии за студентски размен преку програмата Erasmus, чиј носител е Високата школа. Тоа им овозможува пак е да видат на друга перспектива, како реално се работи надвор, како функционираат и медиумите и како се работи во областа на комуникациите, и тоа искуство и знаење што ќе го стекнат таму, освен што добиваат некој додаток на диплома, нели да го пренесат потоа и тука, значи што во текот на студиите да осознаат како нели е во областа на медиумите и комуникациите во спомнавте во Европа и во или во САД. Да, во САД имаме соработка со еден универзитет, со повеќе универзитети во регионот. Баш ми е жал за шокот што ќе го доживеат кога ќе отидат таму и кога ќе се вратат назад. Кога ќе сватат дека ние се уште сме некаде таму со медиумската развиеност. Добро, ама ние ги едуцираме тие едни кадри кои што треба да ги развиваат оваа област, така што... Да. Не, се согласувам околу тоа, се е тоа во ред, но во секој случај се надевам дека од тоа што го виделе во странство ќе го донесат кога ќе станат влијателни да ги променат работите. Ние веруваме во тоа, затоа им ги возможуваме тие можности. И понатаму им овозможуваме на последипломските студии што ги имаме, таму е пак во областа на менеджирање на медиуми, мултимедија, менеджирање на стратегиски комуникации, значи да го изучуваат оној по напреден процес на управување со медиумите.
Не само значи, на трешното креирање со содржината. Значи, со комплетно да се направи еден производ. Дејан, ви благодарам за гостувањето и за објаснувањето. Ние веќе си започнавме да, тематски да се зборуваме, но ќе го оставиме тоа за некоја следна можност и се надам ќе се видиме повторно. Па може со доделените награди, нели, и учесниците на конкурсот доеме повторно. Договорено, тама ние студиото до тогаш го доопремуваме и се гледаме тогаш. Ви благодарам на стопеното време. Почитувани гледачи, тоа беше Дејан Андонов, раководител на наставна програма во Високата школа за медиуми и односи со јавноста. Практично зборувавме за конкурсот кој што веќе трае до 21 април, а тоа е конкурсот на изрази се преку медиумите, каде што средношколците од 15 до 18, 19 години, во зависност тоа може да сте уште средношколец и на 19, може да се пријавуваат на овој конкурс преку есеј, преку фотоприказна или пак преку видеоматериал од една минута, кој што ќе го направат сами, или па преку сите три заедно, или може би само две од нив, и ќе ги испратат на пријава maimunchevsa.edu.mk, зашто понатаму ќе си одлучи комисија за тоа кој ги добива наградите кои им се предвидени по однос на овој конкурс, од кои 10 станува, за 10 од нив станува збор за стипендии. Во секој случај можете да придонесете, им се обраќам сега на оние средношколци кои што може би гледаат и затоа искористете го конкурсот. Репризата на ова издание на 24 за животот е во 14:50 првата, а додека пак втората е за оние кои не спијат длабоко во ноќта во 3 часот по полноќ. И електронското издание на www.24vesti.mk, кое може да го погледнете во категоријата емисии со денешниот датум 12 април. Ви посакувам пријатен ден.